Нов скандал, со Панче на чело на МВР се случува тотален распад. Наркодилерот од Кочани, Александар Лазаров Цуната, кој се поврзува со дискотеката Пулс и со Миле Левков од ВМРО, побегна од Македонија. ВМРО и Панче Тошковски завчера му го отворија прозорот од полициската станица во Кочани, а вчера го пуштија да избега наркодилерот. Па откако го пуштија да избега, распишаа меѓународна потерница. Едно исто сценарио, веќе добро видено и познато, кога се ВМРО и Тошковски во прашање. Театар и замајување на јавноста, додека никој не одговара, а криминалци се пуштаат на слобода, наместо да се пратат во затвор. Криминалци слободно си поминуваат преку граница, 5 тони дрога исто така поминаа преку граница, но никој не одговараше. Тошковски остана министер затоа што ги штити криминалците блиски до власта. Многу прашања има за одговарање Тошковски, но пред се треба да понесе одговорност. Ова е целосен распад и класична злоупотреба на безбедносниот систем за кој мора да има политичка и кривична одговорност. СДСМ бара целосно расчистување на случајот, утврдување одговорност на сите инволвирани и оставка од Панче Тошковски. Оставка, Панче.